Криво седи, право суди, стара македонска поговорка. Е, не е така во последните неколку години со нашето судство со 2% поддршка. Право седи, криво суди, тоа е мотото на македонското некорумпирано и неподмитливо судство. Се испраиле судии ко пушки, око не им трепнува, ама затоа судскиве одлуки искривени, искривоколчени, погазени, без потпора во законите, произволни како расказ на писател со четврто оделение, подмачкани квалитетно. Што би рекол нашиот народ, од авион се гледа дека сте корумпирани, но судиите не се даваат. Здружени, сплотени ко еден, со чесни исклучоци кои се бројат на прсти на една рака, тие упорно носат судски одлуки од кои ни се крева косата на главата, а вербата во правдата ни паѓа како една работа на 80-годишен старец. Нема правда, викаше цртаниот лик Калимеро, вечно неправдан, кој во овој момент може да биде комотно ставен на таблата на секој суд во Македонија, почнувајќи од основен, завршувајќи со уставен. Вакво избегнување на правдата има ретко во која земја и затоа оценката за целиот судски систем, односно судската власт, многу брзо се движи кон нула, кон едно големо ништо, што значи шансите да добиете правда во македонските судови се рамни скоро на нула. Имате повеќе шанси да добиете на лото, мислам на европското лото, затоа што нашето паѓа само за време на избори. Калимеро е веќе целиот народ во оваа држава, а правдата во стилот на Дивиот запад е загарантирана вредност само за силните и богатите риби, криминалците со силна политичка поддршка. И тоа си поминува како да е најнормално, заборавајќи го најважниот факт во оваа огромна корупција, дека невините луѓе и компании го извлекуваат подебелиот крај под налетот на криминалците и судската поддршка. Прашав еднаш еден експерт за право како можам јас како лаик да објаснам во лавиринтите на судството и законите и подзаконските акти што е тоа правда, а што е ескивирање на правдата под ореолот, нели, на корумпираното или коруптивно судство. Тој вака ми рече: најлесниот начин е здравата човечка логика. Ако некоја судска одлука нема логика, тогаш има корупција и неправда. Да ти објаснам пластично, ми рече. Во Македонија е забранета трговија со петарди и запаливи средства. Но, ако судството и обвинителството на некого му прифатат образложение дека илјадниците петарди кои му се запленети му се купени легално од фирма со приложување на некаква фактура, треба да се казни фирмата за недозволен увоз и трговија со петарди, а лицето за шверц со петарди. Тоа е здравата логика. Ако судот го ослободи, значи дека е корумпиран. Сѐ е кажано со овој беззначаен пример. Да не зборуваме за судските одлуки за болницата во Тетово, за автобусот и осудениот шофер, за ослободувањето на десетици политичари фатени во криминал и корупција. Тоа е, ако дојдете на суд, не барајте правда, затоа што сте обичен човек. Или можеби не сте. Вие сте од оние, можеби другите, што седите по кафеаните и партиските штабови со судиите и обвинителите и го зголемувате нивниот имотен лист. Сѐ во интерес на вашата правда. Да се разбереме. Нашата полиција не е корумпирана. Јок. Тоа се само урбани легенди и чаршиски муабети за полицајци на кои им ставаш 50 евра во сообраќајната дозвола за да не ти пишат казна за поминување на црвено светло или на дупла линија, или тоа што на Партизанска возиш 160 на сат за да го пробаш новиот мотор на едно тркало. Не е точно. Па секој ден во полицискиот билтен има барем 200 возачи кои што се казнети. Како може корумпирана полиција да казнува? Ма, ајде, ви се мо, ви се мо. Тоа се приказни за да се дискриминираат полицајците и нивната професија. Земале, едни другари ми раскажуваа таква измислена приказна, како демек испиле по две-три раки и неколку пива, и неколку гајби пиво, не се сеќавам баш, и полицијата ги сопрела, им дала да дуваат во балонче, нормално балончето покажало дека се чори пијани земја. И полицајцот ги прашал каде се здрвиле толку, тие му рекле: „Бате, не испивме многу ние, бе. Еден другар частеше дека купил диплома за доктор, па рековме, ај малку да се провеселиме со новиот матичен, па отидовме тамо на ќошон кај Перо. Е, го знаеш Перо, е, кај Перо бевме. Леле, брат, каква плескајца прави Перо, ао. Абе, од овдека вака ја плеска, вака тука, шлак, шлак, на гради ја плеска. А, Перо, тука не се депилира, абе, два прста, тоа млечен кашкавал има у тоа плескајцата, бе. Добро, тогаш сега казна 300 евра, овој рекол, ако немате 600 евра за 7 дена, плус одземање на возачка дозвола, дечки, 6 месеци, и оставете возилото тука со такси сите, auf Wiedersehen, дома, или и другаров дрво пијан, или овака му вика, што бе, бра, абе, неам, бе, 300 евра, неам 600, бе, неам, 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 куче кај укаса, бе, брат, бе, све изедов, све сум испил. Имам само 100 евра. Е, еве ги, 100 евра, тука ми спијат у десниот џеп, 100 евра. Може за 100 евра само да си одиме? Многу ми се моча, бе, господин полицаец. Многу ми се моча. Ама полицајциве да ти биле чесни и неподмитливи и му рекле, не оди, бе, тоа така, брат. Ти сакаш да не подмитиш? Е, сега ќе те уапсиме. И другаров онака ќорпијан. Не, бе, друже полицаец. Абе, какво подмитуење, какви бакрачи? Јас само сакав да одите до кај Перо и да пробате од тоа плескајцата, вака што ја плеска, вака тука, шлак, шлак, вака, шлак, тука што ја плеска, вака на гради таа плескајцата, со фамилиите да си отидете тамо, да ја пробате плескавица, бе, многу работите, бе, брат. Дај, бе, малку искочите со жените кај Перо на плескајци, однесете ги, бе. Не, бе! Не, бе, нема шанси, му рекол тој колегата на сообраќајниот полицаец кој седел во полицискиот автомобил. Мојата жена не јаде мелено месо, бе, само бифтече јаде, бе, крезлички, јагнешко, така, ребренца јагнешки. И другиов мој другар исто се понудил. Еј, брат, слушај, ја ќе пуштам од картицата кај Перо уште едно певче. Какви плескајци, бе? Тоа селјаци јадат плескајци, бе. Не заебај, еј, брат, ао, жена ти е многу паметна и сигурно има коефициент на интелигенција ко Никола Тесла 300. Многу е паметна, бе, па знае она што сака, бифтече, винце, има атмосфера. И тогаш овој првиот полицаец се почешал по главата и рекол: „Добро, ај сега остајте колата тука, ојте тамо кај Перо, уплатете и кажете му да ми се јави, кој ќе ми се јави може да си ја земете колата и немој бе, и дај бе, немој толку да пиете бе. Немој бе, ѓубиња сте се направиле, може полиција да ве фати, да ве земе возачката дозвола. Се разбравме ли?“ И така другариве мои заштедиле 150 евра и 6 месеци без возачка дозвола. Тоа е кога полицијата не е корумпирана, кога нема корупција, а има само добар апетит. А за овие началнициве што се сликаат на партиски митинзи, за полицајциве што седат со мафијаши и се сликаат по кафеани, за функционерите и тендерите во Министерството за внатрешни работи, е, за тоа во некоја друга прилика. Да се разбереме, да бидеме на чисто. Во полицијата нема корупција. Јок! Има само рима и плескајци. Перо, што ги плеска вака, шлак, шлак, тука на гради вака, шлак, шлак, шлак. И бифтек, бифтек, да, да. И нови Шкоди. Корупција во политика. Ама ајде, ви се молам. Абе, глупости. Каква корупција во политика? Во политика нема корупција. Тамо имаме борба со корупцијата. Нон-стоп борба. Како кој дојде на власт, он се бори, се мачи, војува со денови, ноќи, нон-стоп е под опсада, се бори гради во гради со корупцијата. Толку е таа борба тешка и напорна и долготрајна. Задникот им знае. Што на секој политичар не му е доволен еден мандат за таа борба. Бара уште еден мандат. И уште еден. И уште еден, за да може да се избори со корупцијата. И кај што е тешка борбата, таа е фрустрирачка и напорна, на секој политичар му создава здравствени проблеми, стрес. На пример, Доаѓа тој млад, слаб, но здрав и неискусен и по неколку години жестока борба во политиката со корупцијата, секојдневно полна со нервози, неуспешни битки, еден напред, три назад, од фрустрацијата почнува прекумерно да јаде. Од нервоза јаде. Јаде, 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 не може да застане. Обично политичарот, разочаран од неуспешната борба со корупцијата, јаде во собраниското бифе. И тоа строго бифтек, заради тоа што протеините те прават посилен во борбата, да може да ја победи корупцијата. И така, стресен, уморен, фрустриран од борбата со корупцијата, политичарот малку така ќе качи некое килце, после 10 кила, па 20 кила, па тогаш мора да купи нови одела, нови кошули, бидејќи не може да се бори против корупцијата во одело од Бит Пазар, со кој дошол во парламентот и со чели кинески некој тамо. Не, бе, таа борба бара квалитетни материјали кои не се кинат, кои не се кинат така лесно кога ќе се зграпчиш за шија со противникот. Затоа материјалите мора да бидат квалитетни, оделата строго Hugo Boss или Бицијани, а чевлите од 700 евра, под 700 евра не се признава чевла, затоа што, како вика народната поговорка, со гол газ не се оди на свадба, ниту се фаќа риба. Сака да каже дека без подарок не се оди на свадба. Се мисли всушност на подарок во плико. Пари во плико, евра во плико. Може и долари во плико. Може и албански леки, само ако пликото е, на пример, женска ташна, така наречена плико, за да бидат во доволен број. Така и добрата битка со корупцијата на политичарите е всушност борбата со пликото, да не влезе во нивниот скинат џеп од некое демоде одело или од пазарче шо е, туку да склизне меко во листерот на новата воена Бицијани опрема. Леле, леле, да знаете како се бори против корупцијата кога имаш Бицијани одело, бе. Па кој ќе им мавнеш една, па она кој ќе те залепи со една, две, три, пет илјадарки по фаца. Па тоа треба да се издржи, бе. 5000 евра, на пример, у фаца се јак удар на корупцијата. 50.000 веќе те нокаутираат, не знаеш кај си. Прашуваш кој го исклучи светлото. Аха, и на смеење те тера со 50.000 евра кој ќе те мавне корупцијата. Аха, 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 кој го исклучи светлото? Аха, аха. И машната мора да биде црвена, затоа што на тегет одело и бела кошула оди црвена машна, која ги символизира жртвите кои секој политичар ги дава во борбата со корупцијата. Неговите долгогодишни жртви да ја искорени корупцијата, да нема корупција кај неговите колеги, така и тој ќе се избори за да се одвикне полека за време на три-четири мандата. И за неговата борба со корупцијата секој политичар бидува награден како што доликува и секој е транспарентен затоа што борбата бара транспарентност кон тие што го барале тоа. Така, неговата награда се гледа во зголемувањето на неговиот имот на имотната листа во антикорупциска. Што повеќе политичарот се бори против корупцијата, тоа повеќе му расте списокот на станови, возила и пари со кои е награден за својата борба. Така е барем во нашата земја. Ама уж во Шведска е обратно да ти било. Ама па, шо разбираат бе тие швеѓаните од политичка борба со корупцијата? Имаат тие други проблеми. Немаат корупција. Затоа не знаат. Ај сега нек се борат бе ако можат.